Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ во Центар, во соработка со Хуманитарното здружение Кралицата Есма и Стево Теодосиевски, организираа бесплатни превентивни прегледи за граѓаните на Центар. Тие велат дека секогаш се грижат за целокупното здравје на граѓаните на општина Центар. Со реномирани доктори кои што долги години имаат работно искуство во областа на дерматологијата и други медицински специјалности. Некои граѓаните немаат можност преку работните денови да ги направат овие превентивни прегледи, па затоа ние го организираме и е многу позитивно кај граѓаните. Во акцијата која се спроведува неколку години по ред, се прегледуваат сомнителни дамки на кожата, се мери крвен притисок, како и шеќер во крвта. Граѓаните да си измериме шеќер, гликемија, да им мериме притисок и анамнеза од нив, разговор, да видиме каков тегоби имаат и да ги упатиме понатаму. Овдека може конкретно шеќер и притисок да им измериме на лице место, што е многу корисно според мене и за скрининг, да видиме дали има некакви отклонувања во здравето на граѓаните, бидејќи стварно нема време ни граѓаните да одат, нити ги докторските ординации се преполни секогаш, така да вака сосема случајно откриваме дека има потреба за понатамошна дијагностика на некоја болест и лекување, па ги упатуваме на соодветно место. Јас сакам да бидам активна и да помогнам на луѓето и пресреќна сум што сме направиле едно партнерство, вели Есма. Мислам, јас сакам да бидам активна, сакам да помогнам на луѓето и стварно пресреќна сум што сме направиле едно партнерство. Ете, тука има доста познати доктори кои се дојдени поблиску да бидат до народот. Јас секогаш викам, јас сум приземјена, живеам за народот и народот живее за мене и они ме сакат. Сакам да им вратам на некој начин, да направам една добрина, да не се шетат по автобуси, по ова, можда и да се открие порано некоја болест ако ја имат, да препорачат докторите овдека поблиску да им се, и пресреќна сум што можам стварно бар малце нешто да направам за моите граѓани од Скопје. Заинтересираноста е сѐ поголема и сѐ повеќе граѓани се интересираат за ваков превентивен преглед кој може да им помогне во подобрување на нивното здравје.